Како прво, јас сам Неда, како второ, знам дека малку касно со ова видео, обеќам дека ќе има нешто многу поинтересно што спремам сега за неделю или за две, така да ќе се видиме па. Денеска имам спремано нешто што не сум видела порано, односно знаете га Google Pix My Makeup Challenge, ово е нешто слично, ама не сум видела. Односно back to school верзија на Google Pix My Makeup Challenge, а тоа е овој. У овој црно кесо сестра ми е избрала едну тетрадку, коју ја не знам која е. Сега, ја треба да го отворам овој кесо на камеру и спрема корицу на тој тетрадку да направу такво сенко инспирирано за очи. Доколку сакате да видите нешто за лице, ќе ставам туја горе, ќе има на крај на видео. Така е да пред да го отворам овој, да го поздравиме моја сестру, она е позади камера и ќе го видите најверојатно некој од следеќи видеа. И сега ќе го отворам кесо. Well, значи ќе треба да направам за очи изглед с црно-бело, златно и нешто ептен малку роза. I like it. Стварно, немам појма овој како ќе искочи, ама ќе почну, па ќе видиме каде ќе иде. Прво, за црн дел од тетрадку, ќе зему овој моливче со сенко и со овој четку ќе го ставу на преклоп на очи за да ги има оној смоки ефект. Сега само ќе ми треба огледало. И после едно многу досадно и дугачко стављање црно сенко у преклоп, тој дел на очи. Сега продолжуваме с златно сенко, кој ќе го ставам на надворешен агол. Само прво сунгерче кој ќе го користам, ќе го намокрам. Ќе зему златно сенко, само може да се одлучи коју. Ово сунгерче е најбоље за нанасање кад сакате пигмент. Ќе го ставам на надворешен агол. И сега, откако го завршив златно сенко, ќе направам кат крис на овој дел на очи и ќе ставам бело сенко. Кога да взимам коректор, прво право кат крис, така да don't judge. И откако завршив с кат крис и стави бело сенко на тој, појачага малку интензитет на златно. Сега ќе зему, како што треба, нели, розова сенка, ќе ставу малку на унутрашен агол на очи и испод очи. И за тоа ќе го користам овој четко. За унутрашен агол. Окей, откако завршив с розово сенко, сега ќе ставам туш. Ќе ставам туш овдека, на горен дел на очи. После тоа ќе ги свиткам трепке и ќе ставам маскару и тој ќе биде тој. И после туш, маскару, виткач за трепке и неколку пута огаѓање у око. Ово е завршен изглед, надам се дека може да се види, пошто ја од блиц ништо не видам. Така е да тоа е тој.
To bi bilo to sa ovog videa, nadam se kako nam jeste korisno, дека ви се свиеше. Ако ви се свиеше, можете лайк, subscribe, ако не, Боже мое, и тоа е тоа. Чао!